Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија во своите бројни пресконференции во минатиот период укажуваше на направените дубиози при така наречените здравствени реформи на владата. Постојано одговорот од страна на Министерството за здравство беше дека граѓаните треба да бидат спокојни и дека владата ја има работата под контрола. Данокот на живот за кој предупредувавме почна да се плаќа. Трагично, но вистинито. И сето тоа што вчера се случи не е доволен мотив за оставки во владата на Никола Груевски. За само два дена имаме случаи на паѓање на крововите во Гостиварската и Тетовската болница. За жал, овој последен трагичен настан во Тетово е и со смртни последици. СДСМ сочувствува со семејствата и пријателите на страданите. Вџашени сме од леснотијата на избегнувањето на одговорноста во владата на Груевски. Тие вчерашниот настан го искористија за политички маркетинг. За се што не чини, повторно им е виновен СДСМ. Се тоа се случува во време кога владата сама за себе е со полна уста пофални зборови за стотици милиони евра наводни инвестиции во здравството. Каде се? При очи, собствениот народ го прават слеп. Медицинската опрема од 100 милиони евра граѓаните можат да ја видат само на телопите на МТВ. Не може МТВ да ги снима преку ТВ екранот на магнетна резонанца. Се земаат кредити кои ги отплакаат и нашите внуци, се најавуваа нови објекти на интерни клиники, на болниците во Прилеп и во Битола, во Охрид, и наместо тоа се распаѓа се што вие 60 години е изградено. Најдобар пример беше настанот летото во поликлиниката Јане Сандански во Скопје, каде од неимарскиот поход на оваа влада да ги реконструира во наводници крововите на амбулантите се поплави и уништи целокупната опрема на поликлиниката. И овие два објекти во Тетово и во Гостивар, исто како и тој во Скопје, се дилетантски реконструирани во времето на владите на ВМРО-ДПМН. Дали во позадина на фушерајот се корупцијски мотиви кај коалицијските партнери, прашува Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, а одговорот го очекува целата јавност во Република Македонија. Наместо по објавениот ревизорски извештај на Министерството за здравство да делуваат веднаш на искажаните тешки квалификации на ревизорите, да преземат мерки, особено за објектот во Тетово, тие со ноншалантен однос се обидува да го релативизираат. Последиците се трагични. Господа од власта, еве уште еднаш. Ве предупредуваме, преземете итни мерки за консолидација на здравствениот систем. Покрите ја дупката од 50 милиони евра, која ја направивте со вашата уништувачка здравствена политика и хазардерските потези во здравството. Немојте во јануари да се чудите како ќе исплатите плати на вработените во здравството, како ќе исплатите породилни боледувања, како ќе обезбедите инсулин, фактори за коагулација и други лекови. Немојте да барате солидарност од осиромашените граѓани, терајќи ги сами да си ги плаќаат лековите до 100 денари. Нема тие да ги носат на грб вашите партиски паразити со кои го преполнивте јавното здравство. Апелираме, наместо триумфалната капија на сиромаштијата на Скопје 2014, работете на проектот Триумф на здравиот разум и квалитетна здравствена заштита за сите граѓани во осиромашената Македонија 2010. Доколку портокаловиот ураган продолжи, Македонија ќе биде за брзо време покажувана како единствена земја каде јавното здравство пропаднало и нема социјална здравствена заштита. Доколку тоа се случи, а натаму оди работата, СДСМ ве предупредува. Ќе одговарате пред законот. Правдата може би е спора, но ќе ве стигне. Благодарам и ве поканувам на прашања доколку имате. Како го толкувам? Па го толкувам како момент на искреност и е очигледен показател дека сепак и покрај доминацијата на злото и нанесувањето на
лоши работи на граѓаните, има одредена самокритичност, за жал се нема мок да се спротистави на погубните политики. Не е само да укажете на писмо и да се оградите од погрешните политики. Треба со чин, со действување да покажете дека сте против таквите политики. Тоа е само дел од она што недостасува, а зашто медиумите пишува. Јас само можам да кажам дека депласирано е да зборуваме со се што недостасува. За сите овие работи доволно да ја продадат само неколку лава кои ги натакнаа на мостот Гоце Делчев и голем дел од проблемите на луѓето ќе бидат решени.